Дали знаевте дека едно од најстарите шимпанза во светот живее во Зоолошката градина во Скопје? Запознајте ја Мими. Таа има 62 години и веќе 5 години е дел од Скопската зоолошка градина. Од моментот кога пристигна тука, таа го освои вниманието на сите, не само поради нејзината возраст, туку и поради своите карактеристики. Секој нов ден е нова авантура за Мими, а навистина фасцинантна е нејзината интеракција со негователите. Ајде да слушнеме повеќе информации од луѓето кои што се грижат за неа. Мими е една бабичка која премногу ја сакаме сите во Зоолошката градина. Мими е болежлива, таа има проблем со срцето и плуќата и Мими секојдневно до крајот на животот мора да прима терапија која ние ја даваме. Она е медиаторот во групата, значи мажјаците кога ќе се скараат, она е таа која ги мири. Сите животни во Зоолошката градина се хранат според нутритивна таблица. Мими е исклучена од многу шеќери, затоа што тоа ј смета во дебелењето, она не смее да се дебели. Кога ќе дојдеме наутро, не препознаваат сите, знаат кој ги чува, имаат одма комуникација со нас. Мимушка е бабичка на многу слатка, која сака многу растенија. Јас си берам и колегите мои береме цвеќиња, ружи, донесувам и она многу се радува кога ќе види. Тоа е многу интересно и сама си прави кревет. Тоа е една од најинтересните работи, затоа што Мими прави од јамболиите еден многу убав кревет и си се покрива со него вака и не можеш да ја видиш.